Во студиото на Здраво Македонија по 9 часот се дружиме со психолог Билјана Пишевска, Наташа Доковска од Сдруженијето на новинари за човекови права и нутриционистот Ива Кацарска. Останете со нас до 11 часот. Еве сме повторно назад во студиото, почитувани гледачи. Добро дојдовте и после утринските вести да продолжиме понатаму со разговорот во овој дел од студиото, каде што ги пречекавме нашите гости, па и ќе направиме еден доста интересен разговор со нив и да ги представам, иако едната гостинка се уште не доцне, меѓутоа е на пат, ќе стигне, па имаме две дами, инаку денеска ќе имаме уште една дама, некако Роберт ќе биде со нас заедно во женско друштво. Се надевам дека нема да ти смета, Роберт, и дека убаво ќе ти биде. Ете така. Опа. Ајде вака да си ги представам. Да си ги представам гостинките. Ете, ти благодарам многу, се случува. Веднаш до мене се наоѓа нутриционист Ива Кацарска или Ива Красива некако. Мислам дека Ива Красива сите ја знаат, вака да кажам Ива Кацарска, не знам дали некој те знае по презиме, меѓутоа сите те знаат по Ива Красива. Ива, тебе те гледавме неодамна во емисијата кај Дракче. Дефинитивно аз го погледнав твојот профил, ја погледнав твојата веб страница и навистина мислам дека и како има многу што да кажеш и што да споделиш со нашите гледачи, па ете затоа си во Здраво Македонија. Добре дојде. Благодарам повторно на поканата. Прекрасна емисија имавме со мојот татко, гостував кај готвиме со Дракче и навистина одлична енергија, супер си поминавме и сега повторно се радувам да бидам тука. Ете така, во истото студио, само некој метро понатака. Така да. Ете така. Во студиото е и нашата драга пријателка Билјана Пешева, која што не е психолог, иако слушнавме психолог, тоа да го разјасниме. Билјана е професионален обучувач за возрастни, тренер, йога инструктор, толку велнес тренер, значи автор, значи за автор ќе зборуваме и во целата емисија. Навистина имаш многу професии, ако можам така да кажам, меѓутоа многу ми е драго што сте вие тука заедно. Билјана, не сме се виделе можеби една година или повеќе од година, нешто така, меѓутоа имаме одличен повод за гостување. Добро дојдовте. Добро ве најдов, благодарам што ме поканивте и ќе уживаме во разговорот. Ете така, сигурна сум и конечно не дојде и третата гостинка, уште една дама, која што сигурна сум дека сообраќај ја фатило, па затоа ама на време стигна. Тоа е Наташа Доковска, која што од Сдружение за новинари на човекови права, жена која што навистина одамна сакавме да имаме овде во емисијата, имаме многу интересни теми со неа. Наташа, добро дојдовте. Добро е, најдов, јас се извинам уште нешто дуцнам, ама некако не очекував дека е полукава гужва. Мене ми е работата многу блиску до каде што живеам. И некако не бев свесна дека ова ќе ме најде, значи 40 минути пат. Заврне ли во Скопје толку? А врне надвор или? Пат да Роси, Значи 30 минути не бев добро, ново редно. Вие сте тук, на време сте. Гледате, таман дојдовме да ве најавиме вас и вие сте тук. Ви благодарам и вие што дојдовте, како што знаете, еве веќе сме со Роберт тука заедно во емисијата и навистина ќе имаме одлични разговори. Јас некако кога се спремав да видам некоја тема со која што ќе почнам со нашите гостинки, сватив дека секоја има толку многу што да каже. Јас не можам да отворам една тема, затоа верувам дека некако сите ќе се поврзат денеска, затоа што ќе обработуваме доста актуелни теми, кои што ете така можам да кажам. Јас би сакала да започнеме со Наташа. Иако некако последна ве најавив, меѓутоа би сакала да започнам со вас, Наташа, посебно за вас ова значи кога го прегледува вашиот Facebook профил, не мора да одам понатака. Она кое што многу ми се допадна кај вас, ве кажавме нели дека сте од Сдруженијето за новинари на човекови права, меѓутоа кога зборуваме за човекови права, некако посебно кај нас во државата, тоа е како да не функционира, еве така да кажеме. Мислам, искуството покажува дека многу работите идат бавно, промените идат бавно и посебно правилните промени идат пак најбавно. Вие сте доста активна не само во државата, барем она кој што можев јас да го видам, патувате доста во странство, обработувате најразлични теми. Еве, за вас конкретно не можев да се одлучам за една тема. Викам Наташа, кога ќе дојде, ќе отвориме толку многу теми. А Наташа си кажа, Јелена, ти да не се секираш, јас се зборам, јас секи си кажам како што е. Да, сега си кажам. Значи, она кое што, може ли да ми кажете, сега бевте скоро на едно патување? Да. Затоа што кажав, навистина многу работи од, не знам, женско здравје, за насилство врз младите имаше, за менопауза, за како да се заштитиме од, не знам, козметички производи кои што ги имаме кај нас во државата, за репродуктивно здравје и што ли уште не. Кажете ми, последното патување сега имавте едно
не можам да се сега сетам. Сега во Женева. Во Женева. Сега се вратив пред неколку дена од Женева. Мислам, Женева ми е мене втор дом, тоа морам да кажам. И таму сум најмалку еднаш во месецот една недела сум таму. Сега имавме завршна конференција, годишна конференција за постигнувањата на целите за одржлив развој. За жал одма ќе кажам дека само 17% тие цели се на некој начин постигнати, зборам на светско ниво, кај нас не знам, можеби 7. Нели ако се на светско 17. И она што беше интересно е апропо темата дека буквално секаде не има, сега зборам во името на организацијата, нели? До сега бивме препознатливи лидери околу менструалната правда. Не само во регионот, не само кај нас, успеавме нели заедно и со поддршка на други организации да се намали ДДВ-то на менструалните производи и да на некој начин влијаеме на намалување на таа така наречена менструална сиромаштија кај нас. Сега, една од целите за кои што се разговараше беше SDG 3, тоа е здравје и добро битност на сите граѓани. Некако влегов во таа група да нешто да зборувам со цел дека ќе говорам за менструалната правда, кога знаете како, си дојде со свое време и годините некако веројатно ме надвасале и велат, не, ти не збориш за тоа, ти ќе збориш за нешто друго. И веднаш викам, па добре, за менопаузата, ние имавме пред 2 години започнавме еден поголем проект во кој што истражувањата кои што ги правевме покажаа дека жените кај нас најмногу се на некој начин размислуваат за самоубиство во времето кога преминуваат во периодот од репродуктивниот живот во тој некој живот на менопауза. И сега викам ајде и за ова, меѓутоа таму па се наметнуваат други теми, темата за телемедицина. Нели, идеме напред, идеме чекор напред. И во еден момент прв пат онака се фатив сама со себе, се зашто зборуваме ние тука за тоа што веруете, многу сме назад. Многу сме назад. Кога јас викам сега телемедицина како не ми е јасно. Но па вчера возејќи на кај АБЦ има голем билборд на кој што Телеком вика, ајде да започнеме, не знам дали сте го виделе телемедицина, викам, па добре, нешто се работи тука. Не сме толку назад, Не сме толку, да, ама кога се па да прашам, толку е. Значи нема, тоа е само реклама, нели? Слушаме што се прави. Многу ни треба да работиме, особено на, менопаузата и жената во тие години, да работиме на исто менструалната правда и понатака. Имаше многу убави проекти за менструална правда, па мислам и минатата година некако и навистина доста револуционерни, можам да ги кажам, промени се случија кај нас во Македонија. Затоа што и ние сме единствени во регионот каде што успеавме да го намалиме ДДВ-то. Единствени сме во периодот каде што имаме пилотирање на во неколку училишта, на пример, ние дававме во текот на цела година да девојчињата да добиваат бесплатни пакети. Имавме неверојатна средба на покана на општина Дебар, значи од општината не поканија да одиме да направиме презентација, да разговараме на темата, така што почнува да се размрдува околу тоа, но велам, имаме уште многу се додека него институционализираме овој проблем и се додека државата, односно Министерството за образование, во соработка претпоставам дека тука треба да е со Министерството за здравство и труд и социјална политика, не обезбедат бесплатен пакет менструални производи за секое девојче кој што е во регуларниот образовен процес во основно и средно, бидејќи основното и средно кај нас се нели обавезни. Мене често пати ми велат па и за студентките, да и за студентките, за секоја жена, пошто тоа е обавезно за девојчињата кои што се обврзни да одат во училиште, државата мора да обезбеди бесплатни пакети и ние сме на некој начин сме се обврзале со самото тоа што сме потписници на СИДО конвенцијата. Така. Некако кога Роберт сакаш да прашаш? Сакав да се надоврзам, само извини, веќе некако кога зборуваме за здравје, мислам дека ова е една тема која што ве обединува сите. Еве да зборуваме и за ментално здравје, ќе зборуваме и за физичко здравје. Меѓутоа една тема која што многу ретко, па јас не се сеќам нешто многу да сме зборувале тука е менопаузата, ја спомнавте. Би сакала и Пешева ако може да се вклучи во ова со оглед на тоа што работите вие нели со жени, нели веќе ја знаеме вашата работа и вашата професија и колку и она кој што го кажа Наташа, колку е болен, ако можам така да кажам, процесот на една жена пред па и целата транзиција нели во менопауза. Што се случува во психата на една жена?
Значи, бидејќи работам со жени точно и на моите јога часови, но и работилниците за раст и развој на сите мои курсеви доаѓаат. Претежно жени над 40 години, над 35-40 години и на вистина таа трансформација на една жена од една фаза во период за менопауза и пред тој период, кога настанува нарушување на хормоналниот систем, е на вистина размрдувачки, како да кажам. И сега, знаете како, ако ние во текот на животот, дека сме биле млади, сме се грижеле за себе, за своето физичко здравје, менталното и емотивното здравје, како што ќе дојдеме во тој период на менопауза, веќе на побалансиран начин ќе ги прифатиме и ќе поминеме ни сите симптоми кои што се случуваат и кои што нормално, поради тоа што се менува самото тело, се менува начинот на кој што дури размислуваме, полесно ќе ги прифатиме. Но не сите жени тоа го прават, не сите имаат, како што кажавте, таа свесност да внимаваат, да водат рачно за себе. И токму заради тоа е убаво е да се посветиме, значи колку помлада возраст е подобро. Но знаете како колку луѓе, тоа нема да двоја мажи жени, се повозрастни, постари, повозрастни ќе кажам, некако како да нели тоа е постар, тоа не како тоа да е на страна, тргнете го на страна. Да, веќе имаат некој систем на верување во главата. Во однос на тоа. Всушност големата мудроста, искуството, знаењето се наоѓаат во постарите генерации и мотивацијата, инспирацијата за работата на помладите. Јас кога бев млада учев од многу постари жени, затоа на некој начин тие ме инспирираа да почнам да го работам ова што го работам, да кажеме денеска. И мислам дека во тоа, гледајќи ги тие ништо поминуваат и фази, се што може секој ден да се соочи, дека всушност на некој начин растеме внатрешно. Така да, за да се балансира, особено тој период кога хормоните се нагоре-надоле, или во тој период има различни типови на превентивни техники, алтернативни техники, нели класична медицина која што помага да се избалансираат внатрешно хормоните, да се избалансираме ментално. Најголем проблем на сите генерации е стресот и напнатоста во која што сега живееме сите. Еве едно доаѓање наутро, како на вас, така на мене, ние тоа го зборевме, на вистина е стрес. Почнувајќи од сабајле сме под стрес и ако цело време го живееме целокупниот ден под таква тензија и стрес, тоа влијае. И на телото, на внатрешниот дисбаланс, врз што ни се случува внатрешно ни влијае. Така да со една поголема свесност треба да придеме во нашето секојдневно живење, многу поголема свесност и внимателност. И нормално сите имаме обврски, или брзаме нешто да завршиме или пак нешто касниме, но да умееме да направиме пауза, мислам дека тоа е клучот, онака ја велам запирка во секојдневието, во размислувањето, за да малку стапиме назад и да видиме што се случува. Некои симптоми може да ги фатиме пред време и со време да најдеме начин како да се совладиме. Мене онако што ме плаши е дека, се извинувам, некако границите многу се спуштаат. Ако било менопауза, не знам, пред неколку години, не знам, еве сега може би Наташа најдобро знае на колку години, сега гледам млади жени, еве ќе кажам, немаат ни 40 години и влегуваат во менопауза. Или во препериод, нели? Перименопауза. Проблемот е кај нас што ние сме една од ретките држави во регионот, за подалеку више да не зборам, каде што немаме доктори специјалисти кои што се занимаваат и ја третираат оваа проблематика. Кога одиш на доктор, како жена кажеш, еве имам проблем, се соочувам, влегувам во менопауза, што правам? На гинеколог. Не е гинеколог тој што треба да ви даде совет на тоа. Кога јас кажував дека ние немаме, не ми се чудеа како немате. Па ние во Македонија живееме, како мислите? Па немаме. И сега, значи, ние имаме некоја програма, работиме со една англиска невладина организација која што ни помага да направиме некои насоки, но многу и да тешко, веруете. Ви веруваме. Ви веруваме, не мора да кажете. Ива би сакала да ја прашам, со оглед на тоа што веќе зборуваме за здравје, и викаат, нели, кога прашуваш некој праша е паталец, а не гаталец, Ива, ги имаме и фотографии кои што ќе ги видиме, нели, малку подоцна, меѓутоа твојата приказна за да стигнеш денеска и да се бавиш со здрав начин на исхрана и да правиш менија на многу луѓе, е баш буквално производ на една твоја состојба од пред многу години, каде што
тебе ти открија болест на нормален преглед, така беше? Јас одев на милион прегледи, морам првенствено тоа да го кажам, дека не знаеа шо ми е. Буквално мислам дека 3 или 4 години поминав по лекари и едноставно моите не знаеа веќе што да направат со мене. И на крај докторот Василевски во Систина откри дека е кронова болест на крајот од тенкото црево. И на колку години ти ја најдоа болест? На 13, но ми даде терапија и некако ајде да, некако терав со таа терапија, но после одредено време ми се јави напад, значи кај што само сестра ми затоа што од спиење само што станав. И ме виде и ми вика: "Ива, ти не знам што ќе правиме со тебе, ајде право во болница." И ништо, нели, на ургентен центар, тука, нели, рекоа дека мора операција да се прави. Мораше да се скрати, значи, тенкото црево, да се извади слепото црево и имав некоја циста исто. И стварно, значи, амбициозна операција. После тоа јас решив, тука, значи, до тука било, мора јас, значи, од корен се да сменам. Да. Видов дека, нели, таа терапија не може да си тера само така, значи, мора тука, значи, да го променам начинот на живот, да започнам еден нов животен стил кој што ќе ми помогне. Значи, јас како реков од тој ден, значи, до ден денес веќе не знам, 7-8 години поминале, јас во целост, значи, го променив животниот стил и како, значи, јас функционирам. Почнувам наутро со медитација, научив да дишам, бидејќи после операцијата не можев да дишам како што треба. Сепак, нели, операцијата многу долго време лежав во болница и после тоа не можев најнормално да дишам. И излегував на прозор и мајка ми вика: "Зошто излегуваш на прозор? Што е работава? Морам, јас не можам да дишам убаво." И се научив, значи, јас медитација наутро почнувам со медитација. Потоа, значи, пешачам барем 15 минути во текот на денот, после тоа, значи, и да напоменам, аутофагија практикувам. Значи, аутофагијата е многу добра алатка која што ни помага, значи, да изумрат непотребните, токсичните кели во организмот и со текот на аутофагијата, значи 12 до 16 часа 16-8 правиш? Може да се прави и помалку, затоа што јас сум испраксирана. Кога ќе испраксираш подолго време аутофагија, организмот и со 12 часа, значи, стартува со, значи, рециклажа. Тоа е фактички рециклажа. И значи, аутофагијата ја практикувам, тоа е мој животен стил, не е, значи, како што викаат: "Леле, ти сега 16 сати не јадеш, како така?" Не, се легнувам порано, станувам утрото, значи имам некоја рутина, прво таа рутина треба да ја поминам, па после тоа ми доаѓа време и за доручек. Не е ништо страшно, не е ништо, не знам како што го кажуваат тоа, туку едноставно начин на животен стил. Има и некои луѓе што практикуваат те 48 сати, значи кој како им прија, значи нема. Еве совети на Роберт Стрема. Да, ќе ми треба, да. Тоа е волшебна. Исто си ти со 16-8? Да. Многу е лесно кога ќе се навикнеш, леле, ова не било толку тешко, ова функционира. Мораше веќе така да ми го препорача дека заборавив да закачам фотографија, исто цела бев нафрлана, цело лице ми беше мене катастрофа, мислам, и од после се среди како магија, значи буквално толку. И исхраната, значи да не ја заборавиме исхраната, избалансирана исхрана, видов што ми прија, самата себе си помогнав, викам Господ ми ја даде ете работата. Као втора шанса. Да, затоа што јас претходно се бавев со скроз нешто друго и сега, значи, свира виолончело по татко ми. Значи требаше, нели, во животов сака да ме направат музичар, ама не, едноставно Господ сакал. Не било пишено. Да, Господ ми ја даде, значи, работата во раце и јас самата на себе како си помогнав, имав трансформација, сите другари познанички, леле, Ива, што направи, што се случи со тебе? Дека ослабна? Многу разлика во килограми имав, а тоа не дека ја го планирав, ама се случи некако, не знам, и заради практикување на овие здрави навики, промена на животниот стил, и некако многу голема промена имаше и реков ајде ќе направам Ива красива диет план профил. И тука така како си стартував со сториња, со постови, што се случува и така до ден денес помагам на сите што можам.
така луѓето пронаоѓаат на социјалните мрежи, така ти се и разви приказната и допре до поголем број на луѓе. Да, јас имам и веб страна и ама углавном на Инстаграм сум актуелна и тука ме наоѓаат луѓето кои што можам нели да им помогнам да прочитаат нели за што се работи, какви програми нудам, значи исто така може да ми пишат за каква би сакале програма, јас значи ќе изработам нели. Еве Роберт може сега дека е на автофај. Додуше и Роберт се готви, така? Апсолутно. Таман онлайн може на онлайн програма. Може, супер, Инаку Ива, ми препорача дека помагала, па сега дете да видиме. Она кое што е интересно што ми го спомна по телефона, затоа што не секој нели може да си готви, Ива им готви на клиентите. Да, значи мене кога ми се јавува луѓето на почеток и сега ама јас Да се јавиме. На почеток требаше да кажеш. И ми викаат Ива јас супер ова исхранава одлично, ама јас немам време за ова. Да. И сега јас викам добро, значи со помош на моите родители си изградив значи моја работилница. Да, и од тогаш си стартував значи со готвење, значи delivery диет план. Затоа луѓето што немаат време си ги добиваат оброците во канцеларија или во нивните домови, така. Супер. Видите интересна работа, Роберт. Значи тоа ми треба за кога? За 2 часот, окей. Стигаш, значи... Не. Окей. За ден мислам, може такво нешто, тоа за еден оброк, а инаку се пријавуваат на месечно ниво кај мене. Да. А не може од денес за утре, денес сме брзи, па утре Не, окей, може. точно, Може да. и тоа, Ако решо ама најчесто тоа е поентата, начинот на животен стил да се промени, значи ова е нешто што не може значи преку еден оброк да се постигне. Так. Сепак барем еден месец да постигнеме некој резултат. Так. Ова е градење на здрави навики што ми се допаѓа, еве и Билјана сигурно може да се надоврзе тука, затоа што нели ние многу често сме зборувале сега ајде од понеделник ова ќе направам, ќе слабеам, ќе откажам цигари, ќе вежбам тоа. Обично тука декември трае и јануари веќе се забораваме и не мора нели тие новогодишни резолуции. Генерално ние не држиме некако до себе, нели? Многу често сигурна сум дека и вие сте го слушале тоа, леле, јас знам што треба да направам, се ми е јасно, ама како да го направам? На пример, она што ми се допаѓа кај Ива дека карактер си треба за тие работи. Треба да си кажеш не јадам од не знам што или не пушам или не и да си останеш доследен на тоа. Да напоменам за тоа мајндсетот е тука. Значи треба малку кога еве другарките или другарите седат и јадат пица нели пред тебе. Не е тоа дел од мојата исхрана. Јас не е ова моја храна. Едноставно не смеам, ова како сега јас не смеам да го. Не, едноставно јас не е тоа моја храна. Ја не воопшто и многу пати луѓето гледај сега баклава пред тебе или пица или хамбургер. Едноставно јас дома многу поубав хамбургер ќе си направам и тоа е работата што ја уживам во тоа, знам дека нема ми е тешко после тоа. Едноставно мајндсетот е тоа, промена на мајндсет. Затоа викаат со такви луѓе треба да се дружиш затоа што тие кога се така позитивни и носат убава промена и тебе ти делуваат. Дефинитивно, не за џабе србите викаат с ким си такав си и тоа е. Биле точно ли е с ким си такав си? Да, треба да се бира друштвото, особено ако сакаш да градиш добри навики, ако сакаш да ти нели велат каков сакаш да бидеш, погледни ги пријателите, ќе видиш тој човек каков е, така? И има уште едно нешто, сега неодамна на децава мои го кажува, викам кога до здрава јаболка ќе ставиш една скапана јаболка, што ќе се случи? Здравата јаболка исто така ќе скапа. Така да тоа е нешто што треба да го имаме сите во предвид, но нормално во животот, например на работа, не можеме да ги бираме колегите или некоја ситуација животна што ни се случува. Јас мислам дека најчесто од тоа што сум видела од цело моје искуство, најчесто луѓето решаваат да превземат нешто за себе, кога ќе се случи нешто нешто здравствено, болест или смрт на блиска особа или нешто што длабоко ќе ги раздрма и големо заљубување знае да биде промена на животните ставови, значи голема несреќа, голема љубов да кажеме. И тоа е она кое што ги мотивира. Навистина е среќа, предизвик, да почнеш да истражуваш и да те интересира психологија или духовност, мене како што ме интересираше од млада па нели патува во Индија, без да имаш некоја голема причина за тоа, во смисла некоја голема загуба, болест или така. Јас имав љубовно разочарување и тоа ме мотивираше тогаш да почнав да истражувам, ама тоа од сегашна перспектива и не е толку страшно, нели?
Но тогаш за мене беше нешто што ме размрда, да. Така да секогаш тоа е иницијалната капсула на секој еден од нас и токму заради тоа кога некој ќе се соочи со такво нешто, одлуката е многу поавтентична како ти што си ја донела и стоиш позади тоа, за разлика од некој кој што почнува и ајде да слабеам, па и сега навистина е предизвик со пријатели кога седиш и јадиш и кога нели викаш јас не е ова моја храна, тоа треба да си од внатре да го чувствуваш таа одлука. Така да тоа го правиме, нели од кога ништо ќе ни се случи, човек почнува да размислува, чита книги, оди на психолог, оди на некакви програми за личен раст и развој, како и да е, значи внатрешно за да ги извади од себе сите тие одлуки, рани одлуки што ги донел, несвесни, да се види како несвесно реагира. Нели несвесно реагирам кога ќе одам со другарките и они порачуваат благо и морам јас благо да јадам. Значи тие несвесни образци кои ќе си ги препознава и полека по полека трансформацијата настанува после тоа. Така. Зборувавме за голема несреќа, би сакала Наташа да ја прашам уште колку несреќи на Македонија треба да и се случат за да еве направиме некоја промена, ако зборуваме веќе за промени. Вие барем имате искуство во вашата работа, кажавте дека нели најбавно одат работите, меѓутоа ете ако треба да зборуваме за несреќи, ние барем имаме историја за несреќи колку сакаш. Да, ја би сакала више никош да не се случи никаква несреќа. Знаете како, често пати кога нели човекови права и како одиме ние, јас велам кај нас човековите права се сваќаат многу погрешно. Тоа е анархија кај нас. Значи, луѓето сметаат дека во рамките нели на таа демократија или човекови права дека тоа подразбира дека ние сега можеме се да направиме, сега земам да скршам чашава и тоа е мое право. Не, значи во тоа треба да има некои права, треба да има некој ред, некоја регулација. Значи не знам што да кажам, еве слушам, многу ретко слушам вести, затоа што веќе толку сум иритирана што не ни сакам да слушам што се случува. Јас немам телевизија. Браво, така и треба. Да? И вчера слушнав дека не знам УАПС или сега уште не знам колку министри од 2012 навамо. Се прошири истрагата за А немајте министрите УАПС, те ги премиерите, нели? Тие им дале нивна работа. Не се тука. Сега, значи нема никаков ред, сите си правиме маркетинг. Јас едноставно не знам што да направиме, како да излеземе од оваа дупка. Веруете, прв пат кога отидов пред многу години во Африка, нели кај нас се уште постои оној стереотип кој ќе рече сме Африка. Знаете што е Африка за нас? Да, зависи кој земја. Па да, веќе, јас мислам дека веќе сите се, освен Лесото и не знам, друго се. Веруете дека, да, Јужен Судан, точно. Веруете во Кенија, значи, јас пак на менструалната сиромаштија ќе се навратам. Ќе мечеме дека, не е тоа Африка, ти не знаеш што е тоа. Значи, излегуваш од аеродром, билборди, внимавајте на вашето менструално здравје. И добро, прво се чудам, чекај сега, кај сум, шо сум? Значи, озборам пред неколку години, не сега. Влегувам во тие нивни големи супермаркети, кои што нели се европски, со европски производи, сите влошки, значи сите влошки, сите видови на влошки чинат $1. И сега е како може сите да чинат $1? Прашувам, произведувате? Да, државата си има перфекционистичка политика. Они си направиле cost-benefit анализа, како што правевме и ние, ама ние можеме нашто да фрлиме, бидејќи никој не го интересира тоа, во која што вели дека жените во Кенија месечно можат да оделат $1. Толку. Државата вика, нас поевтино ќе не чини, да ние направиме тоа да чини $1 и да секоја жена може да си го дозволи, па утре да немаме болести, затоа што нашата држава ја чини тоа што секоја трета жена има инфекции, има болести на репродуктивното здравје, во рамките на репродуктивното здравје, па тоа ја чини оваа држава. Одење на доктор, лекови, па одење на домашно лекување, значи нели, фондовите за социјално треба да плаќаат здравствено боледување и така натака. Значи не ја гледаме широката слика. Кај нас никој не ја гледа широката слика. Па ние, мислам, и сега збориме ние за човекови права, луѓе, какви човекови права, каква демократија? Значи не е демократија да земам да ја скршам чашата. Треба да се знае што и како треба да се действува, да се влијае во еден систем. Вака можам да ве слушам кога зборувате со часови, затоа што знам дека сте полни со примери од другите држави, како што спомнав дека и доста патуваат. Тоа е, мислам, многу. Треба луѓето да патуваат, да излезат да видат колку ствари се различно, дека не е како тука.
Апсолутно. Како во И веќе почнеме нас, она што го зборавте на почетокот околу темата која што ја започнав за Елена. Колку имат разбирање како единствено машко на маса, мажите кога она што го доживувате го имате како проблем во тој дел од Нас животот. се уште е срамно да се зборува за тоа или на пример дечко ми да го пратам да ми купи улошки, не знам колку ќе му биде згодно. Пријатно. Пријатно. и мажите и жените ги на истото нешто гледаат на различен начин, бидејќи природата им е различна. Тоа не значи дека машките не сочувствуваат, не чувствуваат, но начинот кој што постои во колективно неизвестно дека машките треба да се цврсти, особено на овие балкански простори, и не треба да покажуваат ништо, дека треба да бидат таф, и особено ради овој исто погрешен една погрешна нит кој што има, едно погрешно неизвестно дека само ако си насилен, ако си богат, ти си машко, а некој кој што е скромен, кој што помага и кој што е грижлив, дека тоа не е баш како не е тоа карактеристика, тие предрасуди постојат многу во однос на полот, како кај жените, така и кај мажите, и тоа е она кој што на некој начин, ако гледаме генерално на публиката, прави проблем. Верувам дека знам дека мажите се исто така сочувствителни и ги разбираат природата на жената кога влегува во менопауза или кога поминуваат из некакви проблеми, тоа сигурно е така, но најчесто мажите знаат да речат, остава емоциите, хормоните ја удираат, нели? Тоа најчесто. Да. Тоа, знаете како, ние жените преку чувствата умееме да се изразиме и умееме да ја трансформираме целокупната енергија околу нас, затоа што владееме со тоа и тоа е природна карактеристика. Машките гледаат целта, го гледаат патот, умеат да се фокусираат и тоа е нивна карактеристика. Едни со други, ако едно со други нели она тенденција на ова не е добро или ова е добро, значи тоа е уствари непочитување на природата на едните или на другите. Всушност колку повеќе секој обрна внимание на себе, на своето здравје, ментално, физички, емотивно, стално ги кажувам како три аспекти секој нешто ги има, навистина тоа значи дека ќе биде подобар човек. И сега тој процес кај некој трае пополека, кај некој побрзо се отвара. Така да јас знам дека има многу добри и сум видела во мојот живот мажи кои што навистина се грижат за себе, се грижат и за своите емоции, немаат проблем да ги покажат, а да се притоа мажествени или пак да се посветат во наука, во учење, во размислување и разбирање на другите. Така да многу предрасуди имаме кај нас и многу ни е на некој начин мислам дека свеста ни е пониска, дека потребно е да работиме, а се работи, кога велиме да работиме на себе, се работи од тоа што се почнува од себе. Еве како што почнала Ива, значи секој од себе почнува, кој ќе почне да се трансформира, да се некои проблеми кои што ги чувствува дека не се како што треба, како да ги или пак релацијата не ми е добра со сопругот или со децата, како да ја подобрам, што да направам јас, кој ќе тргнеме од себе, полека почнува да се менува перспективата. Подобро. Наташа, на тема машко-женски односи или емоции кај мажи и кај жени, што вела и светот, а што велат кај нас во Македонија, затоа што зборуваме нели за многу предрасуди кои што ги имаме, какви се вашите искуства на оваа тема? Предрасудите секаде постојат, веруете, секаде, значи не е тоа само кај нас. Мене често пати кои ми речат, кај вас мажи, не, секаде, значи еве конкретно сега Женева. Значи нема, ние седиме на маса, збориме за менструална сиромаштија и менопауза, доаѓаат две момчиња од Шпанија и кога слушаат за што збориме, не, ова не е за нас. Не велам за вас, како не е за вас. Вие треба да кажете, вие како не гледате. Може дека од Шпанија е потрадиционална земја. Да, они се попатриархални. Ама еве исто, значи јас бев пред неколку месеци во Бусан, во Јужна Кореја. Исто е. Значи бев дента кога се прогласи вонредна состојба. Значи исто е. Нема, гледате момчиња, доаѓаат, седат, но кој ќе почне да се говорат женски теми, они стануваат и си одат. Ја спомнав во едната состојба за тоа што веќе се очекуваше дека тоа ќе се случи и одма се делат мажи и жени, ние имаме да збориме на таа тема, вие немате, вие сте жени. Значи буквално секаде го има тоа. Не знам, Бразил, не знам, зборувам од ова Јужна Америка посебно, да, последниве патувања, значи тие стереотипи секаде владеат. Можеби Африка е најразвиена. Ова ми изненади многу за Африка, кој што го кажувате. За Африка. Веќе не изненадување, тоа вистина. Да, јас Африка. Да, особено, значи, Зимбабве, Кенија, тоа се високо развиени држави. Нигерија?
Па добро, Нигерија имаат малку проблем с него. Има, тама зависи каде инаку. Да, Нигерија, Мароко, Тунис, Алжир, они имаат проблеми внатрешни. Субсахарска Африка. Субсахарска, да, Мена. Ништо ќе треба, Роберт, да патуваме малку во Африка. Египет. Задоволство. На почне од Мароко, например. Така. Можам да бидам водач. Слободно, Наташа, ве земаме вас за следното патување, не може тим билдинг да направиме. Каде по Мароко? Ива, сакам да ја прашам затоа што ние тука имаме некои како сладки, претпоставувам ова е блага верзија, ова не бев сигурна, ова е можеби колач, посен ресана колач, бидејќи се уште имаме пусти. Јас сум од 9 веќе можам да дадам. Не знам автофагијата на тебе, Роберт. Јас морам да отворам само да покажам. Опа, чекај само ова вака. Не бе вака, морам да го покажам ова. Може ли да кажеш што е ова? Ова е ресана колач, направен од овесно брашно, бадемово млеко, од озгора се става, значи, желатин, како ресана се прави од желатинот со цеден портокал и потоа треба да отстои така и на крај се става чоколадото и од озгора малце украсив со путер од кикирики. Роберт има парче. Леле, колку убаво мириса. Чекај, морам да отворам јас уште една кутија тука да видиме што има. Чека секунда само. Оп, аха. Ова е пита од корнфлекс или здрав бурек. Јас се смеам дека Роберт, за сите има слабост бурекот. И ова е, значи, со фета сиренце и корнфлекс се прави и јајца, бидејќи затоа тоа не е пост. Да. Може ли да ми кажеш рецептиве, ти си ги смислуваш или од интернет? Јас ги измислувам и, значи, многу ми е смешно што никогаш не сум гледала, леле, сега јас ќе копирам некој рецепт или леле да го направам рецептов, сама си ги измислувам, ги доаѓа само идејата така и. А ги имаш на веб страната или како? Не, на веб страната не. Каде се прочита? Ама на Инстаграм знам да споделам, например конкретно ова, мислам ова го имам правено и овие ги имам правено само во капс такви, во како за мафини гумени. Да, разбирам. Во такви имам правено, ова се е во триаголници, нема врска и двата рецепти ги има на Инстаграм на профилот и во красива диет план. Таму може да ги најдат и многу други рецепти, сите само си ги имам смислено. Леле, ќе отвориме после, па кога ќе се разготвиме од следната недела тука има красива рецепти. Би сакала да спомнеме и за Билјана, имаме овде една книга, ова е нешто кое што искрено јас не ја завршив, сум ја почнала, до средина сум. Ова е водич за ослободување од тага. Чекај да видам, на оваа камера, ова е една книга која што Биле ја напиша и би сакала малку повеќе да зборуваме за тоа, затоа што некако многу предизвикувачки наслов, сите ние нели сме срекни и тажни понекогаш во нашиот живот, меѓутоа она кое што ние го правиме, барем она што моето искуство го покажува, дека луѓето се потиснуваат тагата, не ја споделуваат со луѓето, нели си чуваат во себе, вака да не кажам, вака да не направам и мислам дека од тоа настануваат мое мислење болестите кои што ни се случуваат. Да, може ли малку повеќе за книгата? Јас сум до средина, не сум ја прочитала. Имено тоа беше и кога нели сакав да биде водич за ослободување од тага и на неколку пријатели кога ја направив првата верзија која ја дадов, ама зошто вака да се вика, зошто не биде среќа? Нели како да најдеш среќата? Ми викам колку книги има за среќа. А ова е всушност темата е како да се ослободиме од потиснати емоции. Конкретно е насочено кон тага, го користам и пристапот на трансакцијска анализа, тоа е правец во психотерапија, што се занимава со комуникацијата со луѓето во однос на структурирање на време и како ние го структурираме несвесно нашето време кога поминуваме низ некоја емоција која што не ќеме да се соочиме. Конкретно на тагата нели е насочена книгата и затоа е наслов нели го вклучува зборот тага. Но може да се работи на било кое чувство и има многу вежби и методи кои што ги работам на моите курсеви, кои што се пред се насочени на ослободување од она внатре нас, знаете како несвесно никогаш ги носиме работите. Нешто ни се случува, некаква загуба, не мора да е тоа смрт, може да е било каква загуба, партнер ве оставил, не знам, детето, поминувам криза со детето и така натаму или приселба. Поминувајќи низ тоа, некогаш најчесто несвесно наоѓаме начини како да се справиме со нештото, а при тоа го буткаме под тепих, она кое што длабоко не мачи, кој што ни прави проблем. И всушност во книгата има вежби преку кои што може да дојдеме во контакт со тоа што е под тепихот, или во подсвеста,
Да го кренеме тепихот, да видиме што има. Зирнеме, да видиме дали сакаме да влеземе или да извадиме, и тоа е, или секој само одлучува. Но еднаш кога ќе видиме што има таму, што е тоа, дека навистина ова вознемиреност ми е уствари затоа што ми се случи тоа пред месец дена и јас никако не сакам да се навратам на тоа. Всушност, еднаш кога ќе го видиме пред нас, многу полесно може да профункционираме, да се трансформираме. Тоа во семени констелации, пошто исто ги работаме семените констелации, се вика да ја пуштиме енергијата на животот да тече, бидејќи независно што и да ни се случи во животот, на нас, на нашите најблиски, во светот, во нашата земја, животот продолжува понатаму и ние мора да најдеме начин како да се радуваме на друг начин, збогатени со ова искуство кое што го имаме од несреќата, од тоа што ни се случило, но да најдеме начин како да се радуваме, да бидеме подобри за себе и за општеството, не само за себе, туку и за општеството во кое што живееме, да направиме такво влијание. Биле, морам да те прекинам тука затоа што веќе треба да најавам реклами, меѓутоа ќе се вратиме на темата после рекламите, останете заедно со нас.